Изолација, социјална дистанца, маски, ракавици. Пандемијата со COVID-19 направи вистински пресврт во животите на луѓето. Предизвиците се големи за сите, но се чини најголеми се за ранливите групи на кои справувањето со секојдневните проблеми им е дополнително отежнато. Физичката дистанца, која се покажа како најефикасна одбрана од коронавирусот, е една од најголемите препреки на оние кои преку допир го осознаваат просторот. Ема Ананиевска е пијанистка со оштетен вид. Учењето да свири за неа било многу потешко отколку за останатите љубители на пијаното, бидејќи во времето кога почнувала, немало ноти на брајаво писмо, туку била принудена да се потпре единствено на сопствената меморија. Сега таа е загрижена за новите предизвици кои ја чекаат надвор, кога свеста на луѓето е поголема опасност од недостигот на дактилни патеки и звучни сигнализации. Да се плашам, бидејќи не можам сама да излезам надвор, бидејќи сама кога сум не можам да држам растојание, не можам да бидам несигурна дека луѓето околу мене ќе држат растојание, бидејќи не има секакви, не знам на кого ќе налетам. Сега, како што кажав, јас гледам максимално колку што можам да се заштитам, па натаму како треба да биде, ќе биде. Ограниченото движење, но и задолжителните маски за некој значат и ограничена комуникација. Комуникација, чија форма драстично варира во зависност од типот на попреченост. Елена Кочовска од Движењето против хендикеп Полио Плюс вели дека оваа категорија на граѓани многу тешко се снаоѓа во услови на пандемија. Како ќе оди лицето да пазари? Тоа што е глуво, треба да оди да пазари, и тој носи маска и другиот му носи маска, нема обезбедено преведувач на знаковен јазик, барем се разбира од уста. Сега и тој контакт го немате. Меѓутоа има маски кои што се порачуваат и изгледаат така. Недостиг на здравствена грижа, губење на јонака кревките релации со центрите за помош и потешкотиите со организирањето на персоналните асистенти се дел од новонаметнатата состојба на лицата со телесен инвалидитет. Изолацијата и вонредната состојба со која што особено ги погоди лицата со хендикеп е социјалната интеракција и поголемата потреба од менаџирање на луѓето околу вас. Бидејќи вонредната состојба ја ограничи социјалната комуникација и потребата која што ние како граѓани ја имаме од голем број на луѓе околу нас, за да може да ги извршиме или оствариме дел од нашите права, и тој дел целосно се ограничи. Донесените мерки за заштита за некого се покажаа како мач со двеоштрици. Една од мерките беше дека лицата со хендикеп не треба да одат на работа. Меѓутоа, ако не одат на работа, тогаш се поставува прашањето што би живееле. Дистанцирањето на дел од граѓаните им го дистанцираше и изворот на приходи. Многу е потешко да се најде нешто и хонорарно да се работи, како што се снаоѓав на некој начин после дипломирањето, дали со некакви концерти, снимања и слично. Сега во оваа ситуација и тоа е отежнато. Талентираната пијанистка има 25 години, а незините амбициозни планови годинава се попречени од корона кризата. Затворените граници ја држат тема во неизвестност, дали ќе може да замине
на планираните постдипломски студии во Загреб. Ете, јас како дипломирана пианистка во оваа ситуација на некој начин стагнирам, бидејќи имав и некои планови за продолжување на студиите, за запишување на магистарски студии, кои што сега се отажна целиот тој мој план, бидејќи не знаеме како ќе биде целата ситуација. Ема вели дека останува оптимист, особено затоа што уметноста е на нејзина страна. Губењето на работните места за време на пандемијата е колективен проблем, но на дел од ранливите групи граѓани сериозно им ја загрозува екзистенцијата. Обидот да се спаси секое работно место не успеа во целост. Три пакети на мерки, бројни препораки и донесени уредби со сила на закон, да се спаси економијата, да се задржат работните места, да се помогне на најпогодените сектори како туризмот. Но што всушност како мерка е директно наменето за ранливите групи? Ефектите од тоа дали и кои мерки им беа од помош на ранливите групи ќе ги пребројуваме кога ќе се избориме со пандемијата, но за сега генералниот заклучок е дека не се прави доволно, затоа што истите не се применливи на повеќе категории. Во економските мерки лицата со хендикеп не беа опфатени, така да сите овие мерки во основа требаше владата да ги разгледа преку леките на Конвенцијата за правата на лицата со хендикеп и истите да ги донеси на соодветен начин, вклучувајќи го и концептот на разумно прилагодување или соодветно прилагодување, кој што согласно врските од Конвенцијата, доколку државата не ги обезбеди, ќе се смета за дискриминација кон лицата со хендикеп. Колкав број лица од ранливите категории ги искористиле владините мерки, колкав буџет е одвоен за нив, како и колкав е бројот на лицата кои побарале социјална помош од како е почната пандемијата, се прашања на кои Министерството за труд и социјална политика се уште не може да даде одговор, бидејќи обработката на податоци се уште трае. Во меѓувреме, ранливите категории имаат чувство дека помошта која пристигнува е еднократна. Пандемијата мобилизираше и дел од граѓаните и граѓанските организации, кои своите ресурси ги ставија на располагање на оние на кои најмногу им е потребно. Хумани донации пристигнуваат од сите страни, но тие не можат да помогнат на долг рок. Сепак, за болните, изнемоштените и лицата во изолација, повремената помош е неопходна. Црвен крст е првата организација која направи мобилни тимови за помош. Ало, добар ден, Црвен крст центар. Во ред, ќе ми треба вашето име и презиме. Во ред, адреса на живење. Во ред.
Значи изолација не, самоизолација не. Во ред, каква потреба имате, што ви е потребно? Храна, хигиена? Во ред. Ќе го координираме долниот тим и ќе ве исконтактираат кога ќе биде дистрибуцијата. Волонтерите одиграа важна улога во секојдневието на оние кои не можат да ги напуштат своите домови. Ало, здраво, Драгана, Слободан овдека. Тјавам да ти кажам да ни подготвите 2 пакети, еден со храна, еден со хигиена, бидејќи имаме јавување од старо лице што има потреба од хуманитарна помош. Да, ќе дојдеме за 20 на минути, те молам подготви ги да ги подигнеме, бидејќи ќе одиме да ги обслужиме. Ти благодарам. Чао. Мерките и препораките во ситуацијава со COVID вирусот дополнително им ги отежнуваат секојдневните активности кои што нели и онака не се лесни да ги реализираат. Генерално можам да кажам дека има голема благодарност од страна на лицата кои што се јавуваат да бидат асистирани, бидејќи оно што самите го имаат кажано е убаво што се досетивте за една ваква активност, бидејќи не само во ситуација на корона и надвор од корона има лица кои што нели се сами пред најчесто се во ризик, секако се ранливи дел од социјални групи на лица, каде што социјално загрозени групи на лица, каде што било каква асистенција добре дојдена, посебно сега кога нели има дополнителни мерки, истите спаѓаат во оние ризични групи на лица. Но можам да кажам пријатно изненадени и благодарност од многу лица кои што се обслужени, нели, иако немаат обврска, бидејќи сепак тоа е наша работа. Се води евиденција на дневна основа и согласно информацијата која што ја имам досега од 18 март, како сме почнати со активностите на мобилните тимови, чинам беа повеќе од 6000 повици на лица кои што имаат потреба од одредена асистенција. Добар ден, бабаце. Како сте? Добри, далече, нисам добро. Се е добро? Добро, ред. Може да ги качиш горе? Горе да ги качиме? Да. Ајде. Ја не можем да носим. Како ќе качиме? Помошта беше и повеќе од добре дојдена за 80 годишната Неџиба Идрис. Изнемоштеноста и сиромаштијата ја приморуваат помош да побара од оваа организација. Смо ишли на пазар сега. Пред тоа сам и сега идем, ама слабо. Живот ми е катастрофа, што кажам. Единствената помош која ја добива е од волонтерите на Црвениот крст. Државните мерки за помош не стигнале до неа. Чуем по народу дават картички, дават ово. А мене баш што сам сама најсиромашна, ништо. Не, ништо за општина не кажем, фала им. Ова Црвен крст, Господа им да здравле. Помагаат, ама картичка, со им дали, кажу, мене не. Освен болните и изнемоштени, волонтерите им асистираат и на лица заразени со коронавирусот. Таму одат со дополнителна заштитна опрема и со силна волја да помогнат. Почитувајќи ги мерките за заштита, носење на ракавици, маска и имаме секако и заштитни одела, посебно одиме кај лица кои што се најавени како позитивни и со дадената дистанца и сите мерки, пак ќе речам, сепак се надмина делот да се грижат лицата од мобилните тимови за својата безбедност. Тешките времиња ја покажуваат хуманоста, но во услови на светска пандемија повиците за помош се непрестани. Државите и нивните институции се ставени на најтешкиот тест да спречат колапс на погодените системи и да обезбедат поддршка на граѓаните, а особено на ризичните групи. До сега, нивните одлуки не идоа на тешка применливост за дел од лицата од различни категории. Новата нормалност наметнува и барање нови пристапи за остварување на правата на ранливите категории кои веќе беа маргинализирани и во нормални услови.